Недостигот на медицински сестри во Штипската клиничка болница, но и во останатите болници низ државата претставува вистински предизвик за оние кои ја работат оваа професија. Дефицитот на вработени придонесува дел од медицинските сестри во Штипската клиничка болница да работат по 12, па дури повеќе часови. Токму заради тоа отежната е посветеноста кон пациентите, иако медицинските сестри даваат големи напори за непрекинато функционирање. Работниот ден на сестрата започнува од наутро до следното утро. Значи, работиме 24 часа во смени, бидејќи сме малку на број и во огромен недостаток, се случува некои сестри да работат и по 12 и по 24 часа. Значи, влегуваме секогаш на работа, мислејќи на пациентите, на нивната добробит и работиме со цел за подобрување на нивното здравје. Во моментот, нашата професија е во голем дефицит. Значи, ни фали персонал, поради што и отежнато, самата посветеност кон пациентите е отежната, меѓутоа колешките даваат сѐ од себе да функционираме како тим заедно со лекарите. Неопходно е ново вработување на медицински сестри во Штипската болница. Млади има кои учат средно и високо образование, но бргу се откажуваат и заминуваат на работа во странство. Како што вели Рогожарска, мора да се понудат соодветни услови за работа со цел младите да продолжат да работат во државата. Младите се пријавуваат, имаме млади луѓе кои учат, студираат на Високата медицинска школа, учат во Средното медицинско училиште. Мој личен став е дека младите многу бргу се откажуваат од самата состојба овде и заминуваат надвор. Цел треба да ни биде да си ги задржиме децата овде, да им понудиме услови за работа, да им овозможиме да дадат допринос во нашата земја, не надвор од нашата земја. Тоа не е до нас, тоа е сепак до Министерството за здравство, до самата држава, до оние што ја водат државата. Само минатата година над 2000 медицински сестри заминале од државата. Ова ја покажува алармантноста од недостигот на медицински сестри, а нивната професија станува сѐ потешка, бидејќи нема кој да ја работи.